Епидемиолошката слика во Велес и Велешко продолжи да се влошува и во текот на изминатиот викенд. На 14 ноември беа регистрирани 36 нови случаи, додека вчера на 15 ноември градот повторно бележи висока бројка, поточно 54. Здравствените власти ситуацијата со коронавирусот со недели ја оценуваат како алармантна. Изминатиот викенд во Велес и Велешко се регистрирани и 53 оздравени пациенти на коронавирусот. Ситуацијата на територијата на целата држава исто бележи алармантни бројки на ново заразени. Во текот на изминатиот викенд се регистрирани вкупно 2158 нови случаи на ковид-19. Паника и загриженост се шири меѓу населението и поради големата бројка на смртни случаи. За само два дена регистрирани се вкупно 42 починати, односно на 14 ноември 18 смртни случаи, додека вчера 24. Институтот за јавно здравје регистрира за изминатиот викенд 1074 оздравени пациенти. Надлежните посочуваат почитување на мерките за заштита, особено во овој есенски опасен бран, кој веќе со недели бележи црни ковид сценарија.